Со излегувањето од минусните температури и благо зголемување на дневните, на патниот правец Исти Бања - Делчево се зголемува опасноста од одрони. Од Македонија пат предупредуваат дека поради наглите промени на температурата, камења и земја од околните падини може да се спуштат на коловозот. Температурите денес, за разлика од вчера, цел ден што беме во минусот и завчера, денес се ми веќе подобри и повисоки. Меѓутоа, со самото размрзнување на почвата, почнуваат и одроните, така да и сега имаме дојава и вие исто така имате дојави дека имаме одрони од Исти Бања до Делчево, иако екипите од сабајле правеа две-три обиколки, меѓутоа сега ќе ги пуштиме пак ќе идат на терен. Претпазливото возење останува на сила, внимателно, затоа што може да им се случи и во текот на возењето од некоја косина да им падне и мало каменче може во текот на возењето да им направи белје. Возачите се повикуваат да бидат внимателни, да ја прилагодат брзината и да одржуваат поголемо растојание од другите возила, особено на делниците со потенцијален ризик од одрони.